И најдолгите патувања почнуваат со првиот чекор. Без разлика дали чекориме во парк, пољана, кон училиште и работа или планина. Без разлика дали сме млади или стари. И овој серијал започна со еден чекор. Предвиден за сите оние што сакаат да ги направат своите први, десетилјадите или милионите чекори на планини. Бидејќи додека сме живи учиме и секако чекориме. Дозволете да ве понесеме нова патување, планинарењето. Сега да почнеме од почеток. Планинарење е движење со сила на сопствените нозе по планина, поради сопствено задоволство и уживање. Има учинок на здравјето, а од човекот бара добра телесна подготвеност, издржливост, самодисциплина, тимска работа и совладување на посебни вештини. Човекот при планинарењето се афирмира единствено пред самиот себе, совладувајќи природни препреки и собствени слабости. Другиот планинар не му е соперник, а успехот на другиот не е собствен пораз. Јас сум Ирена и ви посакувам добре дојде во мини серијалот Учиме планинарење на Младинска комисија при ФПСМ. Заедно со мене се Бојан, Цули, Боби и Александар. Пред да започнеме со планинарење, не можеме да изоставиме некои многу важни поими, како например што е тоа планина, а што релјеф. Боби? Релјефот претставува комплекс на форми, односно неравнини на земјината површина што настанале и се уште се менуваат под дејство на внатрешна и надворешна сила. Планината претставува јасно изразено и природно возвишение на земјината површина, кое е впечатливо издигнато во однос на околниот простор. Секој возвишување е планина? Па во различни држави има различни поими што претставува планина. Минималните вредности варираат од 300 до 2500 метри надморска височина, со наклон од 2 до 10 степени и површина од 10 до 500 км квадрат. За Балканскиот полуостров, каде припаѓаат нашите планини, обично за планина се смета возвишение со височина поголема од 500 метри и со просечен наклон поголем од 5 степени и површина поголема од 50 км квадрат. А кога зборуваме за масив, што е тоа планински масив? Една планина, за да се смета како самостојна целина, треба да биде јасно одвоена со длабока долина или превој од друга планина. Ако не е така, тогаш станува збор за планински систем или планински масив. Затоа, често она што го нарекуваме планина, релјефно е дел од поголем планински масив. Затоа и планините кои ги набројуваме како Кораб, Дешат и Крчин, тие сепак се единствен планински масив. Истото и во случајот со нашиот најголем масив е Купица, позната и како Мокра. Во чиј составен дел како планини се наведуваат Караџица, Даутица, Голешница и Китка. Значи најголем планински масив е Јакупица. А во светот, кој е највисока планина? Кој е највисок планински масив? Како настанале? Цули, знаеш? Аз, Ирена, знам. Хималаите се највисокиот планински масив на планетата Земја. Долги се рече се 2500 км и широки околу 300. Своето име го добиле од санскритскиот јазик, што значи дом на снегот. Самиот планински венец се протега преку 5 држави: Пакистан, Индија, Кина, Бутан и Непал. Се создале на ист начин како што се создаваат и сите други карпести возвишенија, со активност на земјината кора. Создавањето на Хималаите започнало пред околу 70 милиони години, кога индоавстралиската плоча се судила со евроазиската, па така се издигнали и Хималаите. Индоавстралиската плоча се уште се движи кон себе, па и Хималаите растат по околу 5 мм годишно. Хималајскиот планински масив го сочинуваат повеќе од 100 планини, или планински ограноци, кои се повисоки од 7000 метри. Меѓу нив се највисоките планини и врвови во свет, како Монт Еверест, К2, Анапурна и други, прекриени со снег и мраз во текот на целата година. Монт Еверест е највисокиот врв во светот и се наоѓа на границата меѓу Непал и Тибет. Висок е 8848 метри над морето, а прв пат е искачен на 29. мај во 1953 година од Едмунд Хилари и шерпасот Тензин Норгај. Бојана, во Македонија колку планини има? Во Македонија има 40 планини и планински масиви. Затоа и велиме дека е планинска, односно планинско-котлинска земја,
со честа смена на релјефот на планини и котлини. Се простира на 25.713 квадратни километри. 80% од површината отпаѓаат на ридско планинско земјиште. Дури 30% од територијата се издигнува над 1000 метри надморска височина. Александар, сакаш да ми помогнеш да ги наброиме најпознатите? Ајде, Кораб е највисока, така? Така е, одиме по ред. Кораб, односно Корабскиот масив, кораб со дешат и крчин, со највисок врв голем кораб 2764 метри. Шарпланина, односно Шарпланинскиот масив, со највисок врв Титов врв 2747 метри. Баба, со највисок врв Елистер 2601 метар. Јакупица, односно Јакупички масив, или уште познат како Мокра, со највисок врв Солонска глава 2540 метри. Како дел од овој масив се Јакупица, Караџица, Даутица, Голешница и Китка. По површина е најголем планински масив во Македонија. Потоа Ниџе со Кајмакчалан и Козјак со највисок врв Кајмакчалан, Галичица со највисок врв Кота, Стогово со највисок врв Голем Рид, Јабланица со највисок врв Црн камен, Осоговските планини со највисок врв Руен, Кожув со највисок врв Зелен брег, Бистра со највисок врв Меденица, Сува гора со највисок врв Добра вода, Беласица со највисок врв. Чекај, застани малку, чекај. Јас се збунив. Мислам дека е подобро во секоја епизода да учиме нови планини и врвови. Македонија има навистина многу планини. Од сите 40, овие 13 кои наброја Бојан се повисоки од 2000 метри. 22 се со средна висина и 4 се ниски, пониски од 1000 метри. Сите овие планини имаат дури 250 карактеристични врвови, од кои 100 се над 2000 метри. Со тоа Македонија е со најголем број на планини, според низината површина, не само во Европа. Чекајте. Застанете сега, водно не ја кажавте. Водно е планина или не? Вака. Водно, со својата нависока точка, врвот Крстовар, кој што е висок 1066 метри, и според своите карактеристики, релативна височина од 800 метри, површина од 100 км квадратни и просечен наклон над 10 степени, сепак представува планина. Значи, одиме на планина? Одиме на водно? Ајде. Ама застани, Александар, застани, брати се, Александар! Застани! Зошто? Наредната епизода одиме на водно. Тогаш ќе научиме како да пакуваме ранец, која е неопходната потребна опрема, облека и обувки за планинарење. Колку планинарски патеки има водно и како се тие означени? Што представува маркација, а што планинарски дом? И кои се правилата на однесување во планинарскиот дом. Ќе провериме дали е водно чисто и зошто треба да го заштитиме од отпадоци, како него, така и целата природа и околина околу нас. Во крај ова, многу повеќе во наредната епизода Водно за почетници, од мини серијалот на Младинска комисија при ФПСМ. Се гледаме! Чекајте, дечки, ова беше проба, така уште еднаш пробувам. Не ме важам, нема да го кажам. Лайк. Добро, толку беше. Заедно со мене се чули Бојан, Александар и Александар. Чек сега, можем се да смееме, па ќе. После Бојан. Малку географија. Толку беше. Ајде. Ама застани, Александар, застани, брати се, Александар.